Сите гости повторно ќе бидат добре дојдени, дури ако ви дојдат ненајавени по 19 часот. Тоа повеќе нема да биде проблем, бидејќи ќе може во секое време да се набави алкохолен пијалок од маркетите или киосците. Со укинувањето на забраната за продажба на алкохолни пијалоци, нема да има дополнително оптоварување на семениот буџет за трупање на залихи од пијалоци за да не ве затекнат гостите неподготвени. Граѓаните ова укинување го сметаат за разумен потек. Многу ретко конзумирам алкохол, али мене ми се допаѓа на пример да можам во било кое време да купам. Одлично. Одлично. Не смета бидејќи тој што е алкохоличар, ако нема кога да земе, ќе си купи на време и пак ќе пие. Владата на вчерашната седница го задолжила Министерството за економија најдоцна за 2 месеци да изготви измени на законот за да се укине забраната за продажба на алкохол по 19 часот. Министерството за економија е задолжено во наредниве 2 месеци да достави предлог за изменување на законот за трговија за укинување на времето за продажба на алкохол. Како и укинување на ограничувањето, односно забрана на продажба на алкохол во киосци за кој што ќе се издава лиценца. Од Министерството за економија за Канал 5 одговорија дека оваа иницијатива произлегла од посетата на компаниите во рамките на проектот Учиме од бизнис заедницата и дека тие во рокот од 2 месеци ќе ги изготват сите потребни законски измени за да се ослободат граѓаните од обврската да мораат да набавуваат пијалок пред 19 часот.